На наше големо задоволство, ексклузивен гостин во Актуелна Дера, македонскиот режисер и сценарист Милчо Манчевски. Добре дојдовте во Актуелна Дера. Добро ве најдов. Добре дојдовте и во Битола и во годинашниот Манаки. Да, апсолутно. Денес ќе одржите мастер класови, а исто така вечер ќе ја промовирате и монографијата на Словена Манчевски. Може ли по-конкретно да ни кажете нешто за монографијата? Па вака, монографијата е во издание на Биција и Арсламина. Уредник на изданието е Марина Костова и таа е книга која е на која и е повод и законска обврска прогласувањето за национален уметник пред некоја година. Монографијата има 650 страни, едно огромно издание во кое има десетина нови есеи кои се пишувани за моето дело. Има монографија која е напишена од доктор Ирис Кронауер, германски историчар, кој е тука во Битола во на Манаки и ќе присуствува вечер на промоцијата. Така да, мислам, би било убаво да има што повеќе публика од 8.30 во домот. Понатаму, покрај тие есеи, во монографијата има многу архивски материјали, кои уредничката Костова ги собирала со време. Значи, тука има, не знам, сториборд, има скици, има белешки, делови од сценарија, има кореспонденција, има и сечоци од весници, необјавувани слики. Така да тоа е една многу богата книга со документарен материјал, но и со размислување за мојот опус. Има македонско и англиско издание или пак добро на англиски ке се и тоа? Има и македонско и англиско. Најголем дел од тиражот, колку што ја знам, е исцрпен. Веројатно наскоро ќе има ново издание. И тоа е тоа. Со сите гости на фестивалот со кои што досега сме разговарале и сме имале интервјуа, сите ве спомнале вас и филмот Пред дождот. Минатата година тука на Манаки ми се чини 20 години прославивте од премиерата на Пред дождот, а тој останува единствениот добитник на Златниот лав, македонски и номиниран за Оскар. Каде мислите дека оди македонскиот филм? Има ли шанси повторно ете некој да го достигне тоа ниво? Сигурно вие ја следите македонската кинематографија. Па да бидам искрен, не ја следам толку детално. Има многу нови македонски филмови што ги немам видено, така да не можам конкретно да коментирам за самите филмови, меѓутоа за начинот на кој е организирана, за начинот на кој агенцијата за филм ја води. Немам некој многу високо мислење. Исто така, новиот закон за филм, мислам дека има страшно многу слабости и дека е, наместо да биде стимулативен, е рестриктивен. И допрва во следните година, 2 или 3, ќе се видат негативните ефекти на овој закон за филм и на ова и вакво работење на агенцијата за филм. Мислите дека на македонските филмаджи им треба некој стимул? Па на секој уметник му треба стимул. Работата е во тоа стимулот да биде фер, да биде поштен, да доаѓа од позиција на она што на заедницата, на обштеството му треба, а не да биде разгалување на примадона уметници. Минатата година рековте дека побрзо би се откажале од снимање филмови отколку од пишување. Како оди пишувањето? Имате ли нешто ново? Па пишувањето оди одлично. Јас го предпочитам пишувањето затоа што е поабстрактно и затоа што може човек да го работи сам и на мира, да не е окружен со многу луѓе, со ѓурултија околу финанси и околу техника. Одлично оди. Еве сега до крајот на следниот месец треба да излезе една мала книга која ја издавам со Магор, која содржи есеи и фотографии, која се вика Слики, вистина и лаги. Пардон, Слики, зборови и лаги. Имам две и пол сценарија кои ги работам, кои се планирани да се снимаат надвор, и подготвам нова изложба за до година. И на крај, пред неколку дена бевте во бегалскиот камп на Табановци. Понесовте ли некоја приказна од тамо? Па тажно е тоа што се случува тамо, мислам, тоа е стварно тажно. И уште потажно е колку имаме малку
чувство за другиот, малку спремност за солидарност, а колку сме спремни да судиме и да бидеме сомничави. Имам неколку фотографии од таму, зборував со луѓе, меѓутоа за да се осетат тие приказни животни и што таму се случува, треба многу повеќе време да се помине таму. Има сретнав неколку наши луѓе кои работат, кои им помагаат на тие набегалците и нивната приказна е фасцинантна, тоа колку време, љубов и енергија вложуваат во тоа да му се помогне на ближниот свој. Ви благодарам многу.